Јас ве разбирам зошто зборувате за минатото, поради тоа што сегашноста ви е многу горка. Јас да го гледам она како ви се распаѓа целокупниот фиктивен систем во судството, во обвинителството, све што сте правеле таму, би било многу горко. Уште не паднати од власт, сте пропеале на сите страни, абе, смејури. Кога ќе паднете од власт, кој знае што све нема да дознаеме, што сте правеле позадина. Но да се вратиме на темата. Зборувате за тендер за набавка на филтри во Рек Битола, кој што постоеше како тендер кога дојдовте на власт и го поништивте и 3 години сега поминаа, па го објавувате пак. Зошто не го завршивте тој што беше распишен кога дојдовте на власт? Кој ќе одговара за овие 3 години во Битола што немаше на Рек Битола, господине Кирацовски? И кога правите споредба, господине Кирацовски, за животна средина, за животна средина, господине Кирацовски, одвојувате 10 пати помалце пари од тоа што сте одвоиле за коцкарски апарат. Господине Кирацовски, дали ме слушате? Значи, за животна средина одвојувате 10 пати помалку отколку за коцкарски апарат. Тоа ви е приоритетот. Благодарам. Реплика пратеничката Морачанин Маја, повелете.